Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасиќ и Ненад Ѓоргиевски. Не ме пуштаат! Добар ден! Добар ден, почитувани гледачи, добре дојдовте во Никој како. Кате, добар ден! Добар ден, Ненад. Верувам дека си добро расположена. Топ. Трето издание, Никој како. Трето издание, сум знаела и народно да пеам, па не сум била само забавна, растури, растури. И на Инста и на Фейсбук. Сегде си главна. Да, кога сме веќе кај социјалните мрежи, можете таму да ги следите и сачоците. Таму да ги следите сите оние информации поврзани со Никој како, со тоа кои ќе ни бидат гости и така натаму. Така да бидете ни другарчиња. Ние си ги собираме сега едно по едно. Си ги броиме. Имаме добра бројка за почеток. Така што на Инстаграм, на ТикТок, на Фейсбук, Никој како. А на YouTube многу луѓе прашуваа, нели, конечно го имаме каналот, сите емисии до сега, сите. Двете емисии до сега поставени и денеска после завршувањето ќе имате можност да ја погледнете. И нормално реприза следниот ден, бидејќи след секој работен ден, следниот ден, некаде околу 10:30, 11, ќе утаначиме, ќе си видите, фатиме еден термин таму. И вие ќе си го фатите редот. Да, сите. Битно е, 17:15. И денеска сте на Телма, добре ни дојдовте во петочното издание Никој како. Да, Никој како, сите ние заедно, никој како Кате и Ненад овде во студиото, никој како оние кои што се зад камерите овој пат, тоа се Жан и Марина. Поздрав, поздрав до сите луѓе во режија. Ете, и бакнежи добивме, да, ќе биде ова прекрасно уште едно издание на Никој како и морам да ве потсетам зошто го одбравме овој термин. 17:15 е термин кога најчесто сите луѓе се дома на семеен ручек, така барем сакаме да ве видиме, но заедно со семејниот ручек може да се обидете, на пример, да пеете караоке, да видите дали добро ви оди. Не си одете, сега ќе ве најавиме. Чекај, чекај, ќе си отидат, без гости останавме. Закани. Да, брзо, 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 брзо. Значи, можете да пеете караоке, да играте заедно со нас, да погодувате кој ќе победи, можеби, но она што е најважно, баталете политика во тој еден час. Значи, вистинското време за вести е 18:30 на Телма, затоа бидете со нас секој работен ден во 17:15, Никој како. Ако треба некој политичар, ќе го вметнеме во емисија. Сега, за сега не треба. Во топ тема малку подоцна. Така. Океј, додека не си заминале, а бога ми, не можат ни да издржат толку да ќутат, така што Кате ќе има зборување, зборување и надзборување. Денеска, со оглед на тоа дека имаме радиоводител, а бога ми и гостинката не е покуса со зборувањето, затоа што е така, е водителка, актерка, синхронизира, нон-стоп зборува. Да, да. Не знам дома дали зборува, така мене ми викаат, „Дедо, ти е тешко на тие дома.“ Викам, „Зошто?“ Па ми вика, „Толку колку зборуваш.“ Не, викам, „Ја дома бајче сум.“ Стварно си бајче? Па, надзборен, изборен, само си ќутам дома, така ли? Или на шала. Се што имам си кажувам надвор. На шала, знаеш како велам. Или кога ќе бидеш во друштво, кога ќе ти речат, „Абе, кажи нешто.“ Абе, добро, излезете, види ги. Абе, кажи нешто. Викам, „Не сум платен за да кажам.“ Така е. Ајде, излезете, ајде, да ги викнеме. Катерина Шехтанска! Катерина Шехтанска! Виктор Петров Викса! Излезете сега. А, неќете? Па добро, како знаеш што сакам да ти кажам? Ајде, дојдете, да ве видиме и да видат нашите гледачи и да уживаме. Беше време, така, нели? Ма, Едва издржавме. Не, па, сега имав прилика да кажам нешто. Пошто толку, после ќе си ќутам, како добар домаќин. Многу публика, прекрасни луѓе. Па, некој пораснал, некој се разгоднал, повели, Кате. Леле, луѓе, па едвај се издржа. Добро ви е најавата, супер е, се окей. Испивме кафе, направивме муабет. Требаше да си идеме на кафе. Па да ти кажам, види. Не ти е добра, не ти е лоша идеја. Не ми е добра идеја. Не ти е добра идеја. Се е можно, ова е сега живо. Да. Што ќе направиме? Ќе трчаме по вас? Сакате да ви ја превземеме емисијата, на пример, да одмарате вие, сакате гости. Не прашувај, стартувај. Ајде, добро, вака да пуштам демек. Почнете. Гледаш, има принцип машки и женски респект, мислам, сериозно. Не, не, имавме, Здраво и честитам нов проект и честитам сериозно. Фала ви. Сето тоа што ви носи новата таа сезона, како и да се. Нема точка. Честички, честички. Благодарам. Кога веќе начна и сакавме и тоа да ви го дадеме како задача, ајде така да почнеме и онака уште не сте комотно седнати, нели? Уште еднаш ќе излезете и ќе влезете како водителски пар кој што треба да го најави, да речеме, Валандово. Фолкфест Валандово го водите. 1998. Така е. Ја не бев родена тогаш, може. Добро бе, си била Божемски, еве, све е Божемски. Како бре, не беше родена? Стилски, 98? Не кажувам, али Е, па сега. Ние вака искачаме, прво обавезно имаат тактилен контакт, обавезно ги држеа порано колегите и оние од кои сум учел, имаа бонтон, не дека денес нема бонтон, ама малку е поинаков. Значи, 100% би ја држал или под рака, или... Не знам тога. Пробувај, пробувај, ајде. Излезете, како што влеговте. Ја ќе раскажувам на Само да ви објаснам. Излегувате онде, таму стоите, представителни, ако ви треба листови, папка. Еве ви. Ја, таму се 98 не се соблакаа многу. Не. На телевизија не беа толку соблечени, еве ви папки. Мислам, голи сме за 80-ти, не треба. За 80-ти сте голи. Таму, од кај што дојдовте. Излезете и ние аплауз ќе ви дадеме. И почнува Фолкфест, јас ќе најавам, ајде. Добро. Да. Само да не се истепате. Значи, чекај, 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 чекај. Нашите домакини. Да. Катерина Шахтанска и Виктор Петров Викса го отвараат новото издание на Фолкфест Валандово. Таму, таму, таму сега. Добра вечер, добра вечер, добра вечер. Да ви посакам убава и пријатна ноќ насекаде низ Републиката. Малце сум збунет, не знам која камера директно ми Кецо, таа што свети, Викса. Да. Ти не знаев дека со толку камермани се познавам, ама здраво. И што понатаму да ви раскажувам? Знаете дека редовно Добра вечер. Добре дојдовте на денешното издание на Фолкфест Валандово. Повторно сте со мене и со Викса, еве веќе 3 години се дружите со нас, не за џабе, затоа што сме едноставно најдобри. Кога сме кај редовни хитови и концерти, знаете дека ги почитуваме сите автори кои оваа година настапуваат со уште по една, да речеме, балада. Балада, ама во джез македонска седумосминска варијанта. Тоа ви е ново, како категорија го воведуваме сега. И останатото ќе ви го кажат нашите асистенти се Кате и Ненад. Да. Сигурно се сеќавате на нив. Од бекстејџот ги се јават? Да, да. Од зелената соба. Од музичката зелена соба. Од зелената соба. Да. А јас и Катерина ќе ви правиме друштво оваа вечер. Сега интермецо, ЕПП, па одиме од зелената соба. Се гледаме за кратко. Браво! Економска пропагандна програма. И сега ЕПП. Дека тие беа тие ЕПП. Или од сабајле, пак ја зборам и не се видам. Не, не, збори се слободно. Како ме спои со него? Очекуваме. Добро, знаеш како. Како ме спои, човече? Не, да видам кој ќе надзбори повеќе. Па нема шо, јас културна вака како муж го оставам онда да си знае. Рече, пробај со муабет, бори се, бори се за реч. Онака, женско сум, али не обично, викам, добро, окей, окей. Но интермецо, ви тикнува на формата интермецо, што е? На телевизија? Да, бе, са не ми спрашувај, е, са, да, е, уште равен не била родена тогаш. Она е малецка. Она е мала. Да, она е малецка, има 25. Не ми се скарува и мојата партнер. А, 24, извини, Кате плюс една. Само интермецо беше некоја неврзана снимка природа со музиче. Да. Остаена камера у денешно време, камера која снима природа, музика, лава. И си работи камерава, фонтана си снима, и си иде музика. Лабаво да се опуштиш. Па не сега, па сега, данг, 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 реклами, ова, ова. Брзо е, брзо е. Да, да, да. Приметувате, така? Да. Се. Чекај да видам колку имаме време. Отиде, може одма со игра? Да одјавиме, да. Да. Ајде, одјави, дај идниве гости да видиме што ќе прават. Е, одиме прво со табличките, интересно ќе биде. Ајде, да. Табличките се финта, уствари, каде што двајцата одговарате, но прво прашуваме за едниот, кој што треба да одговори за себе, дали е, нели... Само секунда, пенкало ќе ми треба? Не, не ти треба, добро. Со ова пишуваш и пиши бриш. А каде е неговото? Не му го давам. Е, па ти падна. Е, него, е, него, е, него. Чекај, јас, јас, јас. Добро. Имав несреќна тумба со фанови. Имаме три прашања, да речеме, кои што би требало да ги знаеш за Викса, колку го следиш, колку го познаваш Викса, онакви прашања од што ги изјавил во интервјуа, значи би требало да го познаваш, нели? И обратно што. Абе, нема врска сега, па ти па не мораш да знаеш. Мене ме фати лудило, не па Нема лудило, многу добро. Ќе ти кажам, значи, многу добро ќе се снајдете. И интересни се прашањата, верувам дека ќе знаете да ги одговорите. Имаме гледач пред да одговарате, имаме некого. Додека вие размислувате и се концентрирате. Кице моја, претпоставувам, добар ден, кој ни се јавува? Ало, добар ден. Кој ни се јавува? Поздрав. Поздрав до вас двајцата, Да, до поздрав. Катерина и посебно до Викса поздрав еден голем, зашто сум голема обожавателка од 70 години, една баба да речеме, ама Викса толку те сакам, у Рептил еднаш се сретнавме, па ако памтиш една женичка ниска, и толку многу те обожавам и сакам да те видам секогаш. Со татко ти нонстоп се среќавав и тебе сакам да те видам. Ете, така да ми е готово. Драго, по цел ден да бидеш во емисија, ќе те гледам. Така да поздрав. Нема проблем, тоа размислувавме со мало екранче да го вметнеме и онда да се уфрлува во емисијата, секоја емисија. Тие Тогаш ако е Викса вака, Наместено е вака, те нема везе. Да, он си се јавил, јави се. Сега вака, да убрзаме заради тоа што ќе немаме време после. Ајде, окей, Значи, окей, имаме окей. награди, така? Подароци, Викса, така е. Подароци, така е. Викса ќе биде тој што ќе биде за господјата која што те Претпоставуваме дека обожава. него ќе го одбере на толку фалење, нели? Е, сега што треба да направи? Таму ли се наградите, Нина? Подароците се Подароците, позади пардон. тебе, Кате. Да. Викса, стани и Викса, има едно топче во она чудна направа таму, чудно игра. Да, има две, има неколку И топчиња. праша господјата Која боја? кое бројче, Кое бројче со го едно бира? топче да го вметнеш топчето горе. Значи, каде ќе падне, според тоа одредуваме што ќе имаме добие. три бои, кај се? Имаме три топчиња, еве ги. Викса ќе заврши емисијата. Ајде бе, добро. Јас бирам. Да, праша ја господјата Брзо. на која бројка? Бројка од овие тука. Ајде, седмица. Седмица. Ајде, Го пуштам седмица, само. пуштај на седмица, каде ќе падне, Каде ќе гледај? падне, дали има награда? Два. Подарок, Като, Не, подарок, двојка, двојка. така е. Што е сега двојка, Е, што е двојка, да видиме. Две Не гледам двојки јас има. таму. Два и четири овде има. Двојка, на Што ти е пример, ова? Тоа е, значи, Ова е тоа се двојка? не можеш да ги поместуваш, Кате, Добро, двојка и не, четворка е истото. А, добро. Леле, Кате. Готово. Еве ги. Абе, ја мислев треба да Не ти, вртам Кате, топчиња, друга нешто Кате. ова. Од кал да е, Кате да е. Ова е подарокот, покажи го на господјата. Подарокот е одличен за сосови. За сосови. Повелете, подарокот е адаптиран и правен во правец на вашата рака за послужување. Еве го, гледај. Така. Може нагоре, надоле, зависи на кој спрат сте. И Ја Викса само ништо малце не го слушам, ама фала Викса многу на подарокот. Поздрав многу. Поздрав. Да си жива, здрава. Оставете телефон и поминете следната недела да си го подигнете подарокот. Така е. Ајде. Ајде сега одиме Тераме. веднаш. Да. И веднаш без застанување. Сега колку го познаваш Викса, нели? Да. Викса, ти ќе си одговараш за да Точните на крај одговори ти ќе си ги точниот пишуваш. одговор, нели? Па Да. може и ние сме погрешиле, Ама така ние ли? се познаваме. Океј, океј, океј. Ако да, добро. Не, не, не. Одиме да видиме. Ајде. Што мислиш? Да. Кате, ќе читаш, да читам? Ќе читам за Ката, за Утрото Викса. сите да го почнуваат сабајлечки. Дали е ова изјава на Виктор Петров Викса, да или не? А Викса одговори, ти исто одговори. Утрото сите да го почнуваат сабајлечки. Што мислиш, дали ја дал таа изјава Дали ја дал Викса? изјавата? Да или не, пиши. Горе, Пиши, горе, пиши, пиши. Прво прашање. Добро. Да. Додам јас со Ти прашање. кренете табличките. Да видиме. Што викаш? Апсолутно. Апсолутно. Браво, Вистинито. Ката! Така. Точно. Утрото сите да го почнуваат сабајлечки. Сабајлечки. Тоа е тоа. Само отворам око, станат сум. А замисли да отвориш око да не си станат. Да. Добро, океј, тактиката, одиме понатаму. Има ли Викса плишана кокошка која му кажувала што да прави во текот на денот? Да или не? Пиши, не препишуј. Да или не? Викаш никако. А Никако. Препишувачка, е. Најискрено. А што имаше плишано? Меча. Мече, Мече, кое што така. е точно, да, Се е мишко. точно, Мислам само не е дека мишко. кокошка. Не е кокошка. Не е кокошка. Мече Добро, и ете. најбољи другар ми бил, искрено да ти кажам, пола грипови заедно ги имаме. Е, Бриши, гледаш. бриши, бриши таму на таблата. Викса има завршено средно ветерина. Да или не, Ката? Ајде, ајде. Пише само да или не. Викса одговори Да, бе, си, пишуваме добро. завршено. Не препишуј, Дека Ката. Со тие брише. Нема да го погодиш ова, Кате, мислам дека Добро, а што има Не. завршено, Ката? Што мислиш што Па го пракса техничар. Правен техничар, бра. Правен техничар. Абе, пракса техничар. Пракса техничар. Пракса Добро, техничар, Викса. добро. Океј. Ајде се обратно. Да. Ајде. Ајде, те Леле, видам. леле, Кате. Ајде, те Играла видам. Играла ли Катерина Шахтанска во серијата Седум приказни за љубовта и свршувањето? Да. Пиши. Без да препишува. Значи, тука имам глеано Да. истата серија, Да. мислам Кренете, дека Кренете таблички. Гледачи. Браво! Пардон? Леле, Даво, Точно. крево го Даво, молим те, само. Дај ти го видам Даво. Катерина Шахтанска е дел од Драмски или МНТ? О, тука ќе се зезнеш. Чекај, Чекај чекај, сега. Тргни табличката да не дзирка. Дел од, ќе играм на пола по МНТ. Пиши. Пиши, пиши. МНТ, ама драмски. И некој пиши. Препиши. Морав ја прв да речам. Ама не. Драмски. Не, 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 сега ќе објаснам. Ајде да објасни. Не бев сигурен. Објаснам зошто е точно, затоа што да. Зошто се збуни, да. Веројатно, да. Добро. Ајде, објасни зошто е точно. Моите почетоци се во МНТ и точно е дека имам играно во МНТ, а потоа вработувањето ми е во драмски, така да 50-50 му е точниот одговор. Она не знае кога оди на работа, не знае кај да се упати, пошто веќе. Поминувам на едно место и ми викаат, не си за тука, врати се. Не, балерина смее како сака да иде на. А, така е. Значи, може и работава да иде кај неа, она да не иде на. Со големи чекори напред. Строго прва позиција, вака како шапка. Дали нејзиниот татко е актер или не, Викса? Е, како не. Чекај, ова е прашање, Да, бе, да. Е, толку лесно. А ја ќе дремнам, а вие видете со прашањата што како. Така е. Браво, Викса! Да ви кажам искрено, малце се зачудив, има вибра, има адреналин во емисијата, мислам дека добро ќе си поминуваат гости. Нели? Убаво ти е до сега. Да не констатирам вака без везе, ама еве, ако морам нешто да кажам. Одиме веднаш. Се допаѓа што одговоривте се точно, така да си двајца. Леле, како се знае. Добро. Добро. Како иста котлина расте, не. Ајде, сега да преминеме малку на пеење, екипа. Пееме? Па да, ајде, испееме нешто. Чекај, ја и Кате сакаме да се ценкаме. Сакате ли да Која Кате? Имаш две, од кал да е Кате да е? А, гостинката, веројатно. Види, да. Кате, бе, никад не си пеела уживо, знаеш каква прилика е ова. Значи, мислев дека подолу од ова не можам, ама испадна дека можам. Ете, можеш. И ќе видиш дека ќе ти тргне. И ќе те бараат после. Може ли да играм? Знаеш зошто, Кате? Може, ќе играш и ќе пееш заедно. Јас сум приметил, на пример, имам колешка која стварно многу боле пее од мене, а ја не пеам добро. Она пее добро. И кога слушаш некој што не знае да пее, многу е тапа, али ја ќе ти помогнам и да заедно ќе бидеме и да не се секираш. Овде се работи за караоке. Овде не треба да знаеш да пееш, овде само треба да сакаш да пееш. Така е. Ова не е фестивал. Значи, прво пееме, Пее Тажна љубов, среќна песна. Тажна љубов, јас ќе ти да Јас? пратечи. Придружен, да, ти. Пратечи јас. Чекате, што им правиме? Им сметаме? Ништо, ние после може да им микрофоните се ваши. Режија. Ајде. Пошто е многу баладична, ако сакаш некоја точка таму можеме да изведеме. Да, таму можете. Можете бе? Да. Добро. Не слушаме, режија пуштајте, ајде да добиеме во време, а вие можете да не придружувате. Да, можеме. Зашто да не? Склучи го мојот микрофон. Таму на сцената е ваша. Да провериме вокално. Ајде. Колешке. Аe. Не знаеш дека знаеш. Како ние по фестивали. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Чекај да видиме. Ете, екстра. Може. Ајде, јас ќе пеам за тебе. Чекај да ја Читај, чекај, колу, вака. Еден ден ќе ме молиш, ќе ме сонуваш. Баш тој ден ќе ме сакаш и прогонуваш. Ти и јас. Такво нешто не се случило. А кај си и што си, со кого, не сакам да знам. Не сакам да знам. Еден ден ќе ме молиш, ќе ме сонуваш. Баш тој ден ќе ме сакаш и прогонуваш. Ти и јас, такво нешто не се случило. А кај си и што си, со кого, не сакам да знам. Ајде, стар рефрен. Многу песни сум отпеала. Ајде, кец. Сега. А баш сите мои стихови, сите биле љубовни, полни со депресија и трага. Мешаш? И една лага голема, голема, но не. Прекини. Што ги боли болката што нема име. Па вика. Тажна љубов, среќна песна, еве ти, слушни ја. Еден ден ќе ме молиш, ќе ме сонуваш. Така е. Баш тој ден ќе ме сакаш и прогонуваш. Ти и јас, такво нешто не се случило. А кај си и што си, со кого, не сакам да знам. Леле, колку цвети. И се труби има, одлично. Добро ти оди, добро ти оди, добро ти оди. Добра песната. Браво, Кате! Ќе да видам вас после. Тука публиката вика, уе! Спусти се доле. Сега нека чујат сите што ги боли болката што нема. Е, сега си ти. Тажна љубов, среќна песна. Слушни ја. Еден ден ќе ме молиш, ќе ме сонуваш. Баш тој ден ќе ме сакаш. Значи, ти и јас, тако нешто не се случило. А кај си, со кој си, со кого, не сакам да знам. Океј! Добре, после ова идеме со реклами, а после рекламите ќе продолжиме со интимните топчиња, ама не безобразни, а исто така ги имаме и игрите за вас. Нормално имаме подароци, бидете така, се враќаме за многу кратко. Повелете. Абе, не сте нормални. Да, бурно, возбудливо и во студио и веројатно пред вашите мали, големи, какви да се екрани, Никој како, трето издание, овој петок некако го заокружуваме со убава енергија. Викса и Катерина Шахтанска ни се во студио, имаме уште многу игри, уште многу забава, уште едно караоке ни остана, а да, да, кец, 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 палажан. Е, сега, таа што свети, таа што свети, Викса, така. Не, она со Марина си има муавет, па таму кај неа само гледам. Да. Значи, намигнувам, намигнувам, во право. Значи, имаме сега, значи, ви кажа Нина дека играме интимни топчиња, ама не безобразни. Потоа имаме синхронизација или насинхронизација, како сакате, ќе видите. Па не мора да откриваш сѐ, бре, како. Караоке уште едно, и главната игра на крај, да. И главниот предизвик игра, еве, не згрешив се. Кога сме кај подароците, ајде така да почнеме, па да си почнеме со нашите гости. Уште еден чекам. Па, добар ден или добро вечер? А, имаме гледач. Добар ден. Кој ни се јавува? Диме од Аеродром. Диме од Аеродром, како сте? Со кого гледате? Со сопругата гледаме сега, баш да видиме како е почеток. И посакувам успешна работа и успешно да делите награди. Така е, подарок има за секој што ќе се јави, се разбира, во нашата емисија и кој ќе биде вклучен. Кате Шехтанска, Кате Ш со точка, пошто повели, пристапи кон Диме, презиме, само ако може. Оди, Кате. Земи си. А нешто касни, само да видиме ова нешто. Диме, веднаш ќе пристапиме кон доделување на подарок, само име, презимето ни треба за да забележиме. Димевски. Димевски. Диме Димевски. Земи си топче, било кое од тие доле, и Диме, кажи ми која боја сакаш, сина, црвена или жолта? Сина, сина. Сина боја и уште кој број, Диме? Ајде, нека биде четворка, пошто април сум роден, четворка. Ајде, четворка. На четворка пушти да видиме. Да, каде ќе падне. Гледај каде паѓа. Оп, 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 оп. Четворка! Што имаме четворка? Ништо нема четворка. А па истото тоа, како ништо. Истото тоа, дупло? Да. Добро. Значи, на двојка и на четворка ни е истото, за да не го шетаме од претходно. Да. А еве хостесата. Извини, Кате, морам да асистирам. Да. Како беа овие? Ете така. Ќе можете таман да си правите некои сосчиња интересни за со чипче додека гледате емисија. Тоа сопругата ќе се израдува. Ама бога ми, вие ќе се израдувате, нормално треба некој да дегустира. Сом сопругата е радосна. Исто како и Диме да се израдува. Секогаш е битно сопругата да е радосна. Благодариме, Диме, убаво попладне, останете со нас. Поздрав. Поздрав. Океј, одлично. Ајде сега да се префрлиме повторно на гостите. Ај, стварно, сега да не си само момент. Шо правиш, Сашо? Нема да гледате со тие. Табличките ми е хит. Ние од сега тајно ќе ги оставаме пред нив, пошто они уметност покажуваат, а не. Чекај, чекај да видам. Ова е О, Димевски. Диме. Те молам да го покажеш. Дим е. Те молам, ова инсталација во простор, нешто што уметност. Ова треба да се, може слободно да го доделиме. Слушај, да го доделиме на следен гледач. Кате да не била балерина, ќе била инженер и ќе смислела нов вид. Не, не, одлично, одлично. Тесла, Тесла, тоа е Тесла, што нешто е претставува ова или така е? Па ова може и на iPhone. Апстрактно нешто. Ова е iPhone 17. 17 Pro Max. Pro Max со четири звучника. Четири. Холограм, ама не смее поише да ви каже, толку тоа е. Така ме копира некој. Е, ај со Сири. Не го покажувај толку. Е, ај со Кате. Е, ај со Ненад. Е, ај со Ај твоето покажи го, Димовски. И со Кате од другата страна. Ај, еве го Дим. Дизајнов го фати. Значи мала илустрација на Мала илустрација, да, Дим е, на господинот што ни се јави. Имел А, го запиша. А, ти запиша да знаеме како се вика и Браво, браво. Видиш, професионална деформација. Не, не, ова ти е професионална деформација. Да, да, да. Гледачот или слушателот си го запишуваш. Е, сега, заради тоа што беа водители, тоа беше во улогата на Викса, сега ќе бидат она што го работи Ката, меѓу другото. Што работи Ката? Синхронизација. Што сакаш правиш, Ката? За жал најпознато, пошто актерите кај нас најпознати се по синхронизација. Меѓу другото реков, Ката. Меѓу другото реков. Кога човек е Чекај, ако прете си Не, не, нема проблем. Јак на повеќе рекламите најаваме тоа. Значи, стварно добар. Не е добар. Како? Како би бил човек добар кога не би знаел да го прави ова што го правиш ти? Да синхронизира. Точно, точно. Ајде да видам, зашто Значи, текст, имате текст. А бидејќи актуелна е во регионов Касандра, со оглед на тоа дека е во Србија изминатиот период, да. Да, да, се има вратено, ја исто не го знаев ова, не сум апдејтиран. Има мои луѓе кои ми подадоа информација. Се има вратено во нова серија која е сега многу актуелна во Чешка и на Балканот. И ја ќе синхронизирам после кога ќе дојде. За Чешка, сакам. Гарант. Ќе дојде кај нас, ти ќе се Ја ќе синхронизирам. Ама може и Викса ќе влезе во тимот. Муабетот уствари е дека кога ќе дојде серијата да бидеш спремна за Касандра. За Касандра. Па тоа е тоа, бре, потајно. Јако. Сами ќе си се, па се, така е, па така е, бре. Нема да гледаш што ти ако Значи, текстот го имате. Текстот е адаптација на она што треба да го синхронизирате. Океј, ние ги следиме. Ве молам да ги следите. Кате со спиење тоа го прави на мониторот. Да дремнам малку, може ли? Да, со спиење тоа го прави. Секојдневие е и се разбира да го утаначите, нели, они кога зборуваат. Има сорандусе и имаат еден разговор поврзан со нашата емисија. Па, режија. Вашата емисија. Невозможно. Невозможно. Ајде. Следи ги. Абе, звук. Зашто вчера не дојде кај мене да гледаме Никој како? Морав да пеглам два пењоара и да иштиркам четири миленца. Ама, ете, се собра работа многу. Несериозно. Вечер ќе дојдеш? Многу работиш нешто у последно време и пеглаш нешто многу позачестено. Приметувам. Приметувам. А, види кој ми кажува. И сега? Немам појма што имам за пеглање денес, така да можам тебе да ти испеглам. Дојде да те грабнам меѓу руки. Биди моја жена. Ќе ти купам се, ќе те наредам како елка, ќе ти ставам усни, гради, ќе се претплатиме на хемиско, цело време ќе ти биде испран џемперот, нема потреба да переш и да пеглаш по цел ден. Никогаш. Нон-стоп ќе гледаме Никој како, разбираш? Тоа може, ама никогаш нема да станам твоја жена. Не ме гледај така. Пушти одјавна шприца. Искрено, искрено. Менува ми онака, ама ти се внесе, се внесе, го расплака. Не се занесуј, дојди да гледаме. Гледаш како Рандуе нежен? Знаеш што се внесува, што треба онака да како машкање? Па знам, ама како нели аматерски, аматерски настап. Вака ти за пола сат готова си, така. Да, да. Дајте некаков тоалет, разлејат. Чекај со фризурата ќе. Па ја таква фризура. Браво. Тоа е. Е, не ставам. Браво, одлично, тоа и го очекувавме од вас, дефинитивно оправдавме. Се надам уживаат гледачите. Дечки. Спремни сте за Касандра, нели, ова со серијава? Јас сум бил Мусандра, а спремен сум и за Касандра. Ова е внатрешно. фраерски поздрав, не објаснам повеќе. Одиме, ајде. Еј, јако беше. Кате ма! Што е, бе, именјачке? Зошто, бе, мила? Ама зошто? Касандра гледа. Еј, нема. Не, а ти беше вистински гледач на Касандра со солзи. Е, тихо, не, ти него да, ќе ја земе ли за жена, ќе му даде ли да ја баци? Ќе го земе ли ранду? Имаше сериозни проблеми имаше на таа тема, како мал сум слушал муабети. Да. Као мал, да. Не дека имаше тогаш колку. Па, добро, не како, не, јас сум се осеќал као нешто демек. Да, да, да. Као сега. Ама кате предизвик е да се долови улогата. Ти си свекрви, баби и не знам. Кај мене е многу интересно што во една серија знаат да ми дадат да играм и мајката, и ќерката, и тетката, и пропратни секретарки, и медицински сестри. Имам онака варијации на глас. И нема да познаеш. А менуваш енергетски тоа израз? Пошто не бе, јас сум ладна како камен, не, ништо, јас одам само со глас и сега е скромна. 200 грама Дарио, два пати на ден. Хитот у ремикс верзија. Ладна како камен. А Викса, ти некој се синхронизирал? Јас сум била ладна како камен нонстоп, инаку сум синхронизирал, ама не вакви серии, туку Игри без граници. А, да. Најдобро беше. Искрено ми недостига. Е, некој ми кажа дека си бил супер. Дека си бил супер и јас ти кажувам дека си бил супер, ама некој сега кога кажав дека ќе ми бидеш гостин. Да, и од таа страна беше интересно. Тоа е успехот. Значи не го знаеше кој е. Да го памтат проектот, не, не знам кој, само по твој глас, а да е телевизиски. Добро, фала ти. Да, топ е. Не го правевме да биде така, ама се случи да биде интересно. Не, имаш ли сам себе надсинхронизирано? Јас да. Сама себе си имам надсинхронизирано. И го промашаш од прва, значи. Ја го промашам 100%. Не, гласот, одма, значи го менуваш гласот. Јас, на пример, кога се гледам, се доживувам многу нежно, многу врска немам едно за друго, значи. И вадам некој гласче на не, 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 не. Каде така? Не, мене друго ми е. Викса е секогаш некој кој што, нели, ги засмеува луѓето. Кога ти се смееш? Кој те смее тебе? Искрено, никој не смее да не ме смее. Знаеш што е трикот кај смеењето? Кате, јас имам најнесмешно утро во однос на авантури од типот на непредвидливост. И ќе ти кажам рецепт. Откако, како е посмешно утрото, се договарам сам со себе дека нема да биде смешно и одма некако изгледа смешно. И колку повеќе се убедувам да, знаеш, она, па тебе малце сериозно сум пробал и со колегиве, она, сериозно, искача некако спонтано и така го возам. Иначе кога би се договарал со себе би искочило многу полошо. Да, да. А какви шеги те смеат? Што те смее највеќе? Ме смеат кратки шеги кои што се од мрднат карактер. На пример, сега ќе ти кажам, имам збор што го форсирам сега, нема да го кажувам брендот, дали се изгумира. На пример, гумирање, дали имаш нови гуми за следнава сезона. Дали си згужван? Ако е утро, тогаш е дали си у некоја од четирите гужви кои е село утро, да, на исто место ги има. Така. И функционираат. Сега овие не се како авторски, да, мои, ама со публиката се разбираме на сленг. Правиш авторски, си ги измислуваш, да речеме, еј, ова ќе си го употребам, мислам, онака баш да си ги памтиш? Одам да, оно, Фри ти текнуваат? Одам да ми текнува, имам мал концепт на почеток, не можам баш така од без везе, ама 80% го пуштам фри и само се лепи. Се лепи, да. Некогаш добро, некогаш не. Јас си признавам и кога се тумбам и тука е полесно. Така е. Ај сега залепете од топчињава, рачињата за топчињата, залепете ги. Кате, ај те молам да не ми се замараш. Леле, почна врти. Добре, да не го зема никој брендот. Не, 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 јас да и дадев овде сега тесто, она галеп, погача ќе направи. Ај, изврти едно, три вака, да чепнам едно. Е, така, извлечем се. Океј, океј. Кој сакаш, лево, десно? Еве, одбери. Исти ли? Па, Не, не се исти, не се исти. Не се исти, бе, дај ми. А сакате една тајна да ви откриеме? Нема врска. Нема врска, кој? Ајде, бе, Ај, добро. нешто да извлечеш. Нешто да извлечеш. Ја извлеков топката. Да не биде прашањево да ви го поставиме така. Океј. Е, така. Каква е? Стави ја топка. Ова е смајли. Смајли. Се смее. Добро. Па и ова е. Не, нека Не. не. Заљубено смајли. Влюбено смајли со срце. Вака сега, прашањето за Викса е. Океј. Кого повеќе сакаш, мама или тато? Кога прв пат ти беше поставено ова глупаво прашање? Еј, ова е прашање на секоја свадба. Јас сум дете од 80-тите, значи тука неизбежно било со сите тетки кога се гушка, се бацуваш сега, на пример, во поголема варијанта. Ама ми било многу досадно да и И она кого си избирал? Треба да избере дете, човече. Не е чив си фер. на мама или тато? Да, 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 кого повеќе сакаш. Можеш ли повеќе да сакаш? Јас и брат ми бевме договорени да подлажуваме у такви ситуации за пократко да траат. Он викаше дека него мајка му е татко ми, а ја викав мајка ми е мајка ми. Добро. Ова беше по договор и сме го правеле и она авторски го пуштам, ако ви брка работа, слободно. Денеска, на пример, денес, мислам дека не можам, поинаку би одговорил. Кате? Преземи, Кате, те молам. Не можам ги помнам как издобие. Добро. Ама не пи, не пи течности додека да додека овој збори, да. Јас не пијам ништо. Не може да седи мирна Кате, ово, сваќаш. И? Плюс. И? А кого баш поише две Катиња има. Не, а кого поише сакаш, уствари, мама или тато? Уште инсистира да одговори, уште инсистира. Како? Исто ги сака сите. Додека не одговориш, нема да те пушти. Да, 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 така треба. Ова вака треба и за некои други теми политички, не знам какви емисии. Ајде брзо, Кате, прашање. Океј, имам прашање за Кате, според ова што црцињава го изнудува ова прашање. Да, на пример. Сте се скарале ли во продавница со некој? Да. И зашто? За се. Ова е гарант, овде имаш да набројуваш. Ај, кажи ти се. Остај, Кате, ја ќе одговорам. Да, значи, кај сум јас тешко. Ајде, кажи. Кате, кај се караш со луѓе, кажи ми. Кај стигнам? Ме интересира и мене. Кај стигнам? Не, не, стварно, си онака, пошто обично, нели, луѓе во кои што, да не ни замерат, повозрасните пензионерите, кои што го имаат цело време на светот, а ти некако секогаш во брзање, и тие си се, нели, на каса и да си направи муабет и полека или Не, не, не ми иритираат тие, не, не. Што те иритира? Што те иритира? А, во принцип ми иритираат врскаџи. Се ме иритира. Да. Во принцип ми иритираат оние кога Продавачка незадоволна со платата? Па не, ако е намчар, ако, на пример, кажи ми рече, јас ќе бидам трудобло побезобразна, а ако е фина, културна, можам до утре да си правам муабет. Значи, се зависи каков фидбек. Сега веднаш, за што се караше последен пат? За што се расправаш? Ова што ми кажуваш со кусурот. Кусурот, ми вратија повеќе. Се шалам, бе, не, не знам, бе, нонстоп се карам. Значи, треба да сум ептен мирна. Треба да сум ептен мирна и тивка за да издвојам, на пример, кога ќе се скарам и нешто е тоа да го имам. Возам, ко селјак, возам. 100% се кара, пошто не може да вози и да не се кара и покрај тоа што е Не, јас ти кажам ситуација, влегуваш во некој од големите маркети, таму има две каси. Не мораш да ја одговориш на едната каса, на едната каса има многу гужва, а на втората каса нема друга која што, нели? И сега Па е затворена таа. Да, таа е затворена. Еден господин десети на ред, нели? Почнува да вика: "Втора каса отворете, ве молам." А он е десети. Тој последниот вика. Ја одам ја отворам касата, тоа го правам. Не, па тоа одам ја кај касата да стане, како повелете, префрлете се тука. Значи не се кара. Па добро е шо. Ти се караш во продавница? Јас си имам фатено како сам со себе се карам, пошто не се карам. Не, не, Викса, ја и мислам дека ти не се караш. Искрено, види сега, мотивација многу треба да биде нешто, не знам што да се случи. Ти се нервираш некогаш, Викса? Знаеш кога се имам изнервирано? Да, се изнервирав на старт кога почнаа да, не знам, паркинг, центар паркинг, град Скопје, не знам што, Дебар мало. И некоја жица, линија, добро, ама на таа другата. Имав платено паркинг на еднава фирма, а на друга. Погрешил. Да. Да, и никој не може да ги пофати. Дали е Многу се изнервирав, дури денес, мислам, го поздравувам човеков, искрено, сам се одушевив себе како можев да влезам во тоа. Ама добро, да. Ама добро, овај, сега, стварно. Заврши емисија, бе. Е, озбилно, озбилно. Добро. Пушта и шпица нешто. Дај види малку поинтересно. Чекај да видим како сме, дали да вадим уште по едно прашање. Уште по едно прашање, ајде, Нено. Ајде, само да... Па нека извлечат. Ајде, добро, се враќам. Ајде, нека извлечат, ај, извлечете божемски кугли, топченца. Еве го моето топче. Добро. Ајде, Кејт. А, моето нека плаче. Моето топче. Бе, се смејат, знаете. Што би го прашал Викса твоето куче или кучето на комшијата? Ама ти имаш твое куче. Кај сака да иде? Имаш твое куче, така уште е живо. Да. Имам мое куче со диоптер. Супер си е, пинчерка е, бабичка е во однос на години и имаме диоптер. Е, сега, сум се прашувал, на пример, дали сакаат да одат на одмор? Дали, не, ама милениците. А не ја носиш? Јас си го носам кучето на одмор, ама не можам да осетам дали сака. Само ако е весела, значи сака да. Како е весела пинчерка? Па, ако рипа се збуни да не знаеш да. Не, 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 нема шанси да не се збуни, Викса, нема шанси. Многу ме интересира пинчо. Нерва ја фати, бе. Кажи, пинчо шо прави? Шо диоптер носи? Ништо, не, сакав да кажам, не гледа баш добро и спие, јаде, седи на плажа. Ама ме интересира понекогаш што би го прашал, значи дали му е добро на одмор, тоа е одговор. Би го прашал. Дали би сакал секогаш да оди со тебе на одмор или сака дома да се седи? Па, би правил и други експерименти. Дали знае, на пример, во иднина да ѕирне во соработка со природава, пошто они, нели, не знам како, и да ни каже нешто од утре. Спорт. Спортски резултат, пошто некој има фудбал, фудбал игра. Сакаш кошарка? Кейта, ти што би го прашала кучето на комшијата? Јас имам зајче, бета. А ти имаш зајче. Зајче. Што би го прашала зајчето? Чекај. Зошто е толку глупаво и мочака исто? Јас сега сакам да те прашам, колку време го имаш зајчето? 3 години, многу е. 3 години. И кај го чуваш? Дома. Дома? Колку пати го чистите во текот на денот? Јас секој ден. По колку пати? Со метлата. Цело време, а направи. Имавме и ние Зашто да му купите метла на зајакот? Повеќе нешто што смрди. А, не, не, не. Од тие зајчиња. Чекај, имаш повеќе видови. Реклами, викаат, реклами. Ај, ќе си продолжиме реклами, па продолжуваме понатаму. Останете со нас, останете на програмата на Телма, продолжуваме со реклами и Караоке после. Ајде, спремете се за пеење, не ти. Пак, пак. Другите гости. Сега јас и Останете со нас. Господинот. Вака прават на спота. Дујката. Кате, Кате лево. Десно. Бе, Алпина, но немам ни за дрина, мамо, мамо, спаси ме. Зашто нема звук? Сакам женска луда свина. Да биде како Лина, мамо, мамо, спаси ме. Се извинувам за финтата. Неправда, па тоа е неправда. Имаш ти, немам јас. Сите велат дека многу барам. О, барам, барам, но нема. Кате, враќај се брзо, итно. Кате, враќај се, ни фали четврка. Ја допеваме? Да, да, уште малку. Чекај да почне рефренот. 8 минути, ама. Добро? Као реклама за паста за зуби сме, не ми се верува. Сакам да сум главен. Кај на столче да сум главен. Главен. Мамо, режија, спаси ме. Режија, спаси ме, доста. Што сакам да сум славен. Јас во нигде да сум главен. Мамо, мамо, спаси ме. Неправда, па тоа е неправда. Имаш ти, немам јас. Сите велат дека многу барам. Барам. Се забораив дека треба да пеам. Се извинувам. Да, не. Доста. Доста, браво! Кате, фала ти, значи. Не, види, значи, Кате да не беше. Ајде. Ама ја и ти кажав дека не веќе. Доаѓајте, доаѓајте. Пријатели, имаме уште многу малку време да доиграме Повелете на сцената. Пристапете кун Ова ти се твоите, ова ти се твоите. Кате, Да, можеш ова не ни слободно треба. да заземеш позицијата. Повелете. Не ви треба тоа. Каде, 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 каде? Готово? Овде супер сте. Океј. Ајде. Значи вака сега, оваа игра ја крстивме "Напипај го предметот". Оп! Падна нешто ненапипано. Се извинувам, Падна микрофон. Леле, леле, работи ли работи? Добро, види, тоа е Некој ќе работи за микрофон овој месец. А не знам кој е тоа. Држи чашка. Значи, напипај го предметот. Вие ги ставате овие очила. Океј. И Ау, имам трепки, не можам. Ние пред вас, Можеш, можеш. Пред вас носиме по еден предмет. Кога ќе ви кажеме подготвено, прво Викса ќе пипне и ќе пипкаш неколку секунди, ќутиш, пипкаш ти, ќутиш и после ги вадите очилата или пред да ги извадите, кажувате што мислите дека е. Важи? Ајде. Важи. Имаме многу предмети, сакам да почнеме одма. Ставајте очилата и бидете подготвени. Кате. Кате. Дали сте подготвени? Телевизиска, ајде, подготвени. Таму. Добро. Уф, каков предизвик, Кате. Повелете. Ајде, Викса, пипни. Тука. Кој да пипне? Тука, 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 еве си. Ајде. Океј. Викса? Добро, да. Треба да кажам? Не, не кажувај, само мисли си шо е. А јас? Е, сега ќе ти пипни, сонце, ајде. Тиква. Чекај, бе. Тиква има. Не сум чул, ништо не сум чул, шо ви е? Кажи! Не реков ништо. Чекај, бе, тикво една. А гледаме? Не. А не, не гледате ништо. Уште не гледаме. Ајде. Ама што да правам? А, да, затвори. Леле, затвори очилата. Очилата да се затворат. Не смееш да кажеш. Добро. Ајде, Шехтанска, пипни. Јас? И ќути. Ајде, Викса. Пипни. И ќути. Тоа е јасно, јасно. Ово Што мислиш дека е, Викса? Штикла во облик на мобилен телефон. Ма треба да погодиш. Која боја е Женска чевла, да. Најверојатно црвена, не сум сигурен. Кате? Штикла црна. Црна штикла. Зашто, Кате, црна? Извади да видиш. Кате, зашто црна е штиклава, како рече? Нема, црни се најчесто. Са, ако сакаш ја вака може мојата да ти. Па не требаше да носам штикла, да. Високи штикли, ја на црна И црни чорапи. Да, Добро, ставај очилата. Еј, тиквата. Сериозно ги уста и тука јадаш, лапам се со рацете. Чиста е, чиста е. Чиста е, чиста. Ајде, ставете очилата, имам следен предмет. Ставај очилата. Кој знае што ќе извади, сега ќе го тепам после. Ајде, пипни. Чекај, не. Кате треба да пипне. Не, на памет. Добро, доволно. Ајде. Лесно бе. Ајде, Кате, превземи да носам, а ова им било лесно. Што, како лесно? Што да превземам бе? Чекај, чекај, за другата Кате збори. За мене зборува, чекај. Ајде, кажувај. Океј, ова добро. Што мислиш дека е? Некој модерен смарт вид на витлер, вајда. Ти што мислиш, Кате? Глуп витлер. Како? Глуп. Органика, не е смарт? Добро. Кате, ајде те видам сега. Нема да те тепам после, така? Не, да. Добро, ајде, Викса. Топчиња. Ники, не знам. Што мислиш, Кате? Чекај, Кате. Кате, овде мене ми фали нешто. Не знам, Кате, што ви пушти. Овде, ај. Кате. Смути некој. Кате, речи нешто. Ќе умрем, да, овде. Да, ама не е тоа, они идат на таа варијанта, Кате. Не, иди си обратно. Не лажат. Иди си обратно и мене тоа ми текна. Кате? Не баре ги тргнавме, што мислиш? Па овие топчињава со смајли. Не. А Викса, ти што мислиш? Ова е размонтиран клик-клак. Не, отворете очилата баш што да видите. Сливи. Кате. Ја мислев клик-клак нешто. Не знам како се вика таа игра. Имам уште еден предмет. А добро, ама Па добро. Ама, уште два. Ама се извинувам, стоп. Меки се како топчињата што ни ги дадовте, така да немој мене. Добро, ова, почитувани гледачи што го гледате, не се сливи, Добро го рече. него се топчиња. Не. Ко тие? Да, тие што им ги дадовме. Помодрени топчиња, ајде. Абе, не гледај. Не гледај. Океј. А, Кате виде. Е, добро, па мислеше нема го Кате виде. Добро, дај. Кате виде, па да. Не, тоа не го виде. А не го виде, добро. Ајде, Кате, да. Ајде, те видам сега, лесно било, овакво било, такво било. Кој ви ги правеше цвикериве? Не се гледа ништо, стварно. Јас ги правам. Абе, нормално сте што ми дава. Успешно ти е. Зошто? Баш ме интересира што ќе мислиш дека е. Ама ќе ми шепнеш да не се слушате двајцата, за да ја Баш. Не. Добро, доволно, доволно. Ајде, Викса. Ајде, Викса. Прашина има многу. Јас сум алергична. Нема да одиш на куша. Шепни ми. И ова е чудно нешто. Чудно нешто, да. Не е некој од ствар за вино чување, не знам. За вино? Чекај. А може ако собера внатре. Искрено, Што ти личи? Ми личи на некоја торба за апарат, нешто без везе, не знам. Има некој чуден Е, ова е инспиративно, ве слушам, и? Порано апаративе имале вакви торби, ако не е за камера, не знам. Мислам дека е футурола некој. Ме заебаваш, ова се отвора? Да, има нешто као Ама ова е као ѕвезда. Ама И се отвара. Ама навија за Партизан, кажи. Што се смеете толку? Добро бе, добро. Ѕвезда украс, ѕвезда украс, лизгалки. Аксесоар за крстовден празнување. Денес е тоа. Сабајле бев на радио. Не, беше со загреа. Леле, прекини. А, чекај, чекај. Не можам више. Чекај. Добро, ајде. Украс. Украс, добро. Извадете да видите што е. Ај, видете си само дека е кукичка. Добро, Кате, тука си. Куки, украс. Викендица. Е, ајде. Што е тоа што се отвара? Само наочарите, имаме минута време. Веројатно и за вино. Океј, океј. Минута време, брзо. Ајде, ставете очилата, очилата. Очила, очила, очила. Чекај, од шивата одма ќе го земам тоа. А, земи. Еве ми. Слободно. Слободно. Леле, се избриша. На карти сум, после чоја ќе биде. Избриша, од него се избриша. Мајко мила, ајде. Кате? Ајде. Не кажувај, само допри. Не кажувај. Добро. Либе, добра ноќ. Толку? Да, Викса. Не ми дадеш уште да го пипкам? Не, Викса, а не е Кате. Не е моја Кате. Е, чекај, ова е. Океј. Кате, раскажи им, што е прелесна, ова не можам да го. Шо е? Мислам дека е погрешна афрофризура во облик Така е. На што? Џогер. Така е. Отвори очи. Кој ти рече дека не е Не знам. афрофризура? И стварно е така. Тоа би го играл. Да. Браво, Нена. И сега можеме да Одлични бевте, супер. И, човече, почнав у себе да гледам колку не се гледа низ наочари. Викса, ти си? Чекај, малце, не можам ја вака да се препознам. Океј. Викса, ти си? Екипа, фала ви. Убаво беше, забавно, ама толку е. Се што е убаво кратко трае. Сега за џабе ли доаѓа? Баш се заграв сега, пресега така, Е, уште. стварно ништо не се Ајде, имаш утакмица на детето, ајде, Викса, имаш обврски, ајде, Кате, викенд ни е. Почитувани гледачи, убав викенд и се гледаме од понеделник 17:15, гостите ги знаете. Чао. Чао, гледајте на пак понеделник, Стефан и Адриана ви се гости. Чао.